Дайте граѓаните знаат што е изградено во Кумано. Не можете да манипулирате со нив. Зошто ние викаме ќе? Затоа што сите проекти кои беа ветени во 2017 не се реализирани. А тоа се инфраструктура, чист воздух и животна средина. Нови паркиралишта, улици и сообраќајна инфраструктура, чист воздух, гасификација, цевковод Куманово-Липково, грижа за зеленило, шеталишта, зелени површини, справување со отпад, повеќе современи катни гаражи, 3 требаше да бидат изградени, нови пешачки патики нема, 2 нови детски градинки нема, реконструкција на градски плоштад нема, да уредено речно корито со паркови, шеталишта, простори за рекреација, нов генерален урбанистички план донесен во мандатот кој беше претходно. Затоа ние ја имаме најтешката задача, јас ја имам најтешката задача, треба да ги реализираме сите проекти кои не ги реализира Димитриевски, а дополнително да реализираме нови. Добро. 60 секунди. 13 нови спортски игралишта изградени во Куманово. Директорот на Агенција за млади и спорт, кој што беше минатиот пат да држи говор во Куманово за господинот Илиевски, вели ти изгради во Куманово сам повеќе од колку ние во сами во цела држава. Значи, ќе продолжиме со тој тренд и ќе вложуваме во образованието. Вчера видов една пресконференција, ама хипокризија невидена. Луѓе кои што се на власт 20 години во Куманово и го блокираат процесот за изградба на нова гимназија сами фрешери и решавање на проблемот на учениците, го обвинуваат градоначалникот на кој што му не му одговори ни на едно писмено барање за ставање на средства во буџетот за градба на ово училиште и велат немало дуп. Еве го идејниот проект за гимназија сами фрешери. Еве ги дуповите кои што се донесени и се на сила, локациите определени, дефинирани, со прс не мрдна ресорно министерство и ресорните министри и од ДУИ и од СДСМ. Но ние ставиме средства, финансираме проект, ќе го градиме ово училиште со собствени средства и со помош на граѓаните, а претходно и локацијата, ако е потребно, ќе ја дефинираме заедно со учениците и родителите и вработените во ово училиште. 30 секунди.